Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата во подготовка на 30-тата седница на Советот на општина Кочани, на утрешната седница на дневен ред ќе има 15 точки за разгледување. Меѓу нив ќе бидат извештајот за реализација на програмата за изградба на фекална и атмосферска канализација во општината во минатата година, извештајот за реализација на програмата за изградба на системи за водоснабдување на подрачјето на општината Кочани, програмата за други комунални услуги, третман на кучиња, скитници и други нерегистрирани кучиња во минатата година, како и програмата за одржување и користење на паркови и зеленило, набавка, поставување и одржување на урбана опрема, одржување на детски игралишта и одржување на фонтаната Зрно. Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата ќе ги разгледа завршните сметки на општинските основни и средни училишта, на библиотеката Искра од Кочани, како и на јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова. Ќе бидат разгледани извештаите на програмата за комуникација на општината Кочани, програмата за култура, програмата за поддршка и образование, програмата за спорт и програмата за празнување на новата 2014 година. Комисијата за финансии и буџет и локален економски развој ќе расправа по завршната сметка на комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани за минатата година, по годишниот извештај на буџетот на општината Кочани за минатата година, а треба да донесе и предлог одлука за субвенционирање на градскиот превоз на подрачјето на општината Кочани. Комисијата за здравство и социјална заштита ќе расправа по единствената точка која е на дневниот ред, а тоа е извештајот за реализација на програмата за активностите на општина Кочани од областа на социјалната, детската и здравствената заштита за минатата година. Комисијата за земјоделство ќе расправа по информацијата за управување со браната Градче во периодот од 18 ноември минатата година до 12 февруари оваа година и за управување со браната Калиманци во периодот од 1 декември минатата година до 3 февруари оваа година. Доколку изготвувачот на информацијата нема овластен претставник на седницата, Комисијата за земјоделство информацијата нема да ја разгледа. Комисијата за сообраќај, јавна безбедност и противпожарна заштита ќе расправа по предлог одлуката за изменување на одлуката за користење на јавниот простор за паркирање на подрачјето на градот Кочани.